Овие пукнатини и нарушената статика на првите два столба од мостот на Брегалница, а е врска помеѓу селата Облешево и Теранци, сериозно денеска ги загрижи жителите од Облешево. Тај мост е више оштетен, дури не може да се, утре не може да минат и леки коли не може да минат по него. Треба тоа да реагира нашата општина, нашата, прво градоначалникот, па потоа оние другите, да речеме, не знам кои се други надлежни за тоа да го учинат. Решението за нарушената статика на мостот, кој што ги поврзува селата Облешево и Теранци, ние ја побаравме од општина Чешиново Облешево. Еве оттаму што ни рекоа, кои се нивните чекори по искажаното незадоволство на граѓаните од село Облешево. Од наша страна излезено е на терен, извршено е увид, известени се службите на ПС Кочани, заедно настапивме и се констатира дека стварно мостот е оштетен. Добивме укажување и известување од ПС Кочани да се постават знаци со дозволена носивост на тежина. Ги поставивме во најкраток временски период и сега останува да постапи, да излезе на терен, да постапи ПС Кочани со властени лица. Да, доколку понатаму не се почитуваат знаците, што понатаму? Денес исто имаше така поплаки од граѓани тука на Чешиново Облешево. Беше уште една пријава проследена до ПС Кочани и се надеваме дека ќе се реши проблем во најкраток временски период. Санирањето на мостот е во ингеренција на Министерството за транспорт и врски и сите очекуваат брза санација. Мостот е фреквентен како за жителите на двете села, така и за останатите, земјоделците кои ги користат да дојдат до нивните ниви.